По повеќе од половина век, жителите од Македонска Каменица кои живеат во Саравовско мало во Саса, за прв пат ќе добијат асфалтен пат. Денеска започнаа градежните работи за изградба на овој локален пат во должина од 2 километри. Огромно е задоволството кај граѓаните заради тоа што овде повеќе од 50 години луѓето егзистираат, но никогаш немале добиено асфалтен пат. Се работи активно, фирмата Жикол е добар изведувач, се надеваме дека градежните работи навистина ќе бидат завршени во најкраток можен рок и во корист на граѓаните да биде поставен асфалтот. За реализацијата на овој проект, како и за изградбата на патот до Перчачко мало во село Моштица, општина Каменица обезбеди неповратни средства од Светската банка преку Министерството за финансии од 260.000 евра, како и сопствено учество од 10 милиони денари за дореализација на проектите. Иако во овој дел од општината живеат мал број на граѓани, но сепак нашето ветување е да направиме патишта до сите населени места, односно во селските средини, онаму каде што живеат луѓе се остварува. Ова за жителите кои цел живот газат кал значи подобри услови за живот, бидејќи населбата во Саса се наоѓа на надморска височина од 1200 метри. На Саравци жител, живеа 57 години тука. Прв пат асфалт до сега немаше, црн пат, тешко се оди, услови проблематични. Тука има околу 50 куќи. Од доле од почетокот на асфалтот до крајните куќи онаму. 50 фамилии има. Сите ќе бидат задоволни. Првиот асфалт на овие делници ќе биде ставен уште оваа есен, а градежните работи треба да завршат до јули наредната година.